Kuzman, možemo li da napravimo paralela okolo arheoloških istraživanja vo Makedonija, sosedstvoto i Evropa, intenzitetot? Mi se čini deka nikogaš толку не биле интензивирани археолошките ископувања како во последниве три години на нас. Мислам дека сме без конкуренција и статистички, ако се погледа, ќе видите дека наистина без конкуренција беа овие големи зафати. Например, сега не сегам да кажувам цифри, но морам не, да ги правиме споредба. Да. На плажни се пари, копаше две години со 487 луѓе. Значи, тоа е екипа, зборувам комплет екипа, значи и стручна екипа и физичка работна сила, екипа која што ги надвисува сите досегашни зафати во соседството и подалеку. А овие години, идните години, уште се уште поголеми екипи, што значи една, хајде во наводници да кажем, ето таа мала наша земја има големи зафати на овој план. И чисто, како да кажам, то не е од тоа да се надпреваруваме, да му покажеме на светот дека ние сме најсилни или дека најпоќе сакаме со тоа, баш со тие цифри на луѓе да покажеме дека сме силни. Туку затоа што толку многу има, што и илјадници луѓе се вклучат во тие археолошки ископувања, значи нема да можат оваа земја да ја откопаат со сите тие вредности од минатите цивилизации.